Подвижна кујнена улица, се во знак на месото. Скарите се распалени, подскокнуваат плескавици, колбаси и вешалици. А на ражен се вртат испечени прасиња и јагниња. Целата гледка, види скок од каницата, си поигрува со апетитот. Прави да се прашате кога последен пат јадевте. Минатата недела градот Лесковац во Србија живееше во знакот на гастрономската манифестација Роштилијада, која годинава се одржа по јубилеен 25-ти пат. Лесковац во Србија е релативно мирно место, се додека не дојде последната недела на август или првата недела на септември. Тогаш се случува Роштилијада. Чекорејќи ни с улиците на Лесковац, сосема случајно наидовме на еден од идејните творци на оваа манифестација. Вели, започнавме со една единствена цел да ја организира местата и целта до ден денес е зачувана. Веселје народ да се весели. Народот да се весели, тоа и ми беше целта кога ја дадов идејата како да се направи. Дали се изреализира во комплетност вашата првична идеја? Да. Многу добри мајстори добија златни медали, прво место. Еве сега оваа година бев во жирито и видов дека направија многу убави специалитети. Јас сум бил во жири овај годне, веќе неколку година ме зову, ја долазим из Софија. Да, се реализираше идејата, но сега сакам да направам една балканска роштилијада. На роштилијадата, освен што се промовира производи од месо, специалитети на Скара, се организираат и семинари, разни напревари на готвачи, како и предавања и стручни симпозиуми. Током 7 дана, колико е трајала 25... За време на тие 7 дена, колку што траеше Роштилијада во центарот на градот на отворено, секоја вечер се менуваа концерти на популярни изведувачи од нашата естрада. Настапија локални бендови, културно-уметнички друштва од Лесковац, а гостини беа и членови на културно-уметничкото друштво Никола Вапцаров од Скопје. А неизоставен дел и од оваа Роштилијада беа оркестрите, кои беа задолжени за добра атмосфера на манифестацијата. Исто така, на Роштилијадата се случува и надпреварување на угостителските мајстори на Скара и надпреварување на ученици од угостителски училишта. На наше огромно задоволство, најголем број надпреварувачи беа од подрачјето на нашиот град. Мели, по тоа сме и познати, беа надпреварувачи од УП Кнежевац Чачак, а своје учество има и мајстори од Ќустендил, Бугарија. Централното случување на манифестацијата беше и надпревар во подготовка на голема плескавица. На наше големо задоволство, оборен е минато годишниот рекорд, така што мајсторите направија плескавица тешка 56 килограми, што е за 1 килограм повеќе од лани. Исто така беа организирани и стручни предавања и семинари, како изложби од фотографии од изминатите роштилијади. Предавања и семинари, као и изложба слика, тоа ест фотографија са протеклих роштилијада, имали смо и ликовну колонију. Српската заедница регионален одбор Тедово и оваа година не го испушти овој празник за душата. Сваки године и ове године. Како и секоја година, така и ова, Српската заедница во Македонија, регионален одбор Тетово, доаѓа редовно во Лесковац. Ова е веќе 10-ти пат поред. И сами гледате, од Тетово дојде автобус со околу 50 на гости, а имаше и уште два други автобуси. За до година мислам дека и 4 ќе бидат малку. Тетовци овде имаат роднини, некогаш овде биле и ученици, овде некогаш беше главното текстилно училиште, овде имаат и мажени тирки, тетки, вуни. Кој има ќерку, кој има тетку, ко ујака и тако. Знаеш,
За да отидете на Лескувачка Руштилијада, треба да сте подготвени за гуймански предизвици, но не и за носталгија. Да се види уметност. Да се види уметност. Ова е уметност. На неки начин, само да вам кажем, сад озбилно говорим. Овде има мајстори, мајстори на скарата. Ова е центар на светот на скарата, иако таа датира од источните држави. Источних држава, негде дозго од Кавказа иде. Сум бил на светска Руштилијада во Америка. Таму имаше политика. Ту е било политике, ту е било свак. Ту е била још југа, још сум били заедно. Ми из песак да се трљамо со македонцима смо свој. Са со нај крупан шодер што викам Лесковци. Ми мора да се волимо. Ми од Пејарце дојдовмо на Руштилијада у Лесковац. Друштво, прв пут доаѓамо многу убо. Тоа е. Што е тоа што најмногу ви се допаѓа? Па, дојдовмо за на Руштилијада, на скара. Да. Машко друштво? Машко друштво, да. Свите у бранкама, сами додам. Па мене добро, ја се само мене ми е убаво. Ја секоја година сум овде. Што се случува од година в година, се менуваат ли некои работи, остануваат исти? То се некако се повторува, се исто. Мислам дека треба да се вклучи тим луѓе, пиар менаџери кои знаат да работат, да оваа манифестација добие туристички карактер, друг смисол. Посно пиар менаџери кои тоа знају да раде и да отмисли нешто, да манифестација добие неки туристички карактер, неки мало другачи смисол. Ние сме од Македонија, од Свети Николе, јас викам Тодорка Трајчева, мене многу ми се свиѓа цела, мислам целата вако Лесковачка манифестација што се одржува во Руштилијадата и мислам дека вакво нешто за сега не сум видела толку во. За прв пат доаѓате? За прв пат, да. Ајде да им кажете на гледачите што се имавте можност да видите до сега, што најмногу ви се допадна. Па до сега најповеќе ни се допадна, мислам, делот кој што има најповеќе скара. Аха. Да. Македонче. Македонче да си јаде скара за свинско, за свинско наражен. Наражен се врти, само тоа е малку поскапо за нашиот џеп. Многу убаво да се најво не сум видел оваква работа до сега. Ние во Свети Николе правиме оваква работа и тоа е нешто невидено. Невидено. Да. На овој фестивал на скарата, мајсторите се повеќе од расположени, несебично ги откриваат тајните на својот занает. Па техника е у кувању. Техниката е во готвењето. Мора да се запече убаво, па потоа да се избоцка, па да се засече да пушти вода и до крај да се испече совршено до коска, да нема црвенило никаде. Еве како тоа на скарите, се е продадено од утрово. Значи да биде скроз лепо решпечено. Као оно тамо на скари, од јагњетине што е остали од пресетине од јутрос. Се е продато. И тоа е тоа. А што е побарано, јагнешко или свинско месо? А нема правила. Нема правила. Нашите лесковчани сакаат јагнешко и прасечко, а гостите од страна повеќе го сакаат јагнешкото. Са страна луѓе више воле јагнетино. Да? Да, да. А ви што волите? Свинско. За мучкалица вам треба више врста поруче, речеме лук. Прво за мучкалица треба повеќе видови зеленчук, кромид, домати, пиперки, благи и лути. Потоа 4 до 5 вида месо. Пилешко, кобасици, свинско, говецко не се става. Што повеќе видови месо, толку подобро. И на крај, откако убаво ќе се искрчка, се става месото. Предходно убаво испечено на скара, па се ситни на мали делови. Се меша со зеленчукот и се додаваат други зачини. Синф, бибер, сол, ловоров лист. Па се убаци, па се додаде ту зачини семп, бибер, сол, зачини, сиразни, ловоров лист, значи се. И на крају још едно пола сата остои и спремна е за поделу. Труби и саксофони ече музика на сите страни низ Лесковац. Луѓето овде не разговараат меѓусебно, туку се надпејуваат. Сите се на нозе, како да е најголем празник во Лесковац. Музика.
Овогодинишната манифестација Лесковачка Роштилјада беше збогатена и со дефиле на ултаймери, секој оригинално реставриран. Ovo je treći međunarodni reli starovremenskih vozila Lagano Srbija. Ova je treta međunarodna izložba na starovremske vozila. Nije već nekoliko godini organizirame revija na oldtimeri koja se održava во nekoliko delovina Srbija. Првата година бехме во западна Србија, другата во источна, а годинава сме на југот. И случајно се совпаднаа датумите да бидеме во Лесковац за време на Роштилјадата. Исто тоа дадовме уште една содржина на неа. Се надевам дека е убава содржина. Тако дивно организују и веќе годинама организују Роштилјаду. Дали смо још еден додатен садржај и надам се да е леп и добар садржај. Автомобили има, од кои марки се, од која година се истите? Тренутно овде у Лесковци има 18 возила. Моментално има 18 возила, сите марки и од сите години. Едноставно е разновидно. Имаме Москвич од 60-тите, Ровер од 51-ва, Мустанга од 68-ма, Мерцедес од 69-та. Различни години, различни автомобили, но основно за сите нив е дека се во потполност и оригинално реставрирани. Дел од нив се со нивната прва фабричка боја. Поедини со автомобили чак sa svojom prvom farbom, kao što je Audi 90 Super 90, koji se nalazi tamo napred na čelu kolone, on je potpuno originalan, znači ono kako je kupljen i do danas. Nije nikad farban, nije nikada ništa na njemu promenjeno, znači koliko to od 60. do 2014. to je 50 nešto godine, taj auto je potpuno očuvan. Još noća slobodan sam. Се надеваме дека сликовито и гастрономско